Дами и господа пратеници, почитувани гости, имам чест да ја отворам конститутивната седница на Собранието на Република Македонија. Дами и господа пратеници, почитувани гости, на седницата поканети се претседателот на Република Македонија, господин Ѓорѓе Иванов, претседателот на Владата на Република Македонија, господин Никола Груевски, претседателот на Уставниот суд на Република Македонија, поранешниот претседател на Република Македонија, господин Бранко Црвенковски, претседателот на Врховниот суд на Република Македонија, претседателот на Судскиот совет на Република Македонија, јавниот обвинител на Република Македонија, претседателот на Советот на јавни обвинители на Република Македонија, народниот правобранител, замениците претседатели на Владата на Република Македонија, министрите во Владата на Република Македонија, гувернерот на Народна банка на Република Македонија, поранешниот претседател на Генералното собрание на Организацијата на Обединетите нации, господин Срѓан Керим, претседателот на Македонската академија на науките и уметностите, поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, Реис ул Улема на Исламската верска заедница во Република Македонија, Скопскиот бискуп и апостолски екзарх на Католичката црква во Република Македонија, претседателот на Црковното претставништво на Евангелско-методистичката црква во Република Македонија, претседателот на Еврејската заедница во Република Македонија, државниот правобранител на Република Македонија, претседателот на Државната изборна комисија и шефовите на странските дипломатско-конзуларни мисии акредитирани во Република Македонија. Дозволете ми во мое и ваше име да ги поздравам присутните гости. Службите на Собранието ме информираат дека на седницата присуствуваат мнозинство пратеници во Собранието и дека Собранието може полноважно да одлучува. Ви напоменувам дека претседателот на досегашниот состав на Собранието на Република Македонија, господин Трајко Велјановски, претседателот на Владата на Република Македонија, господин Никола Груевски, и членовите на Владата кои се избрани за пратеници во Собранието на Република Македонија, гласањето на оваа седница ќе ги вршат со кревање на рака, бидејќи системот за електронско гласање не дава можност да се гласа од местата каде што се сместени. За денешната седница го предлагам следниот дневен ред. Прва точка, избор на претседател и членови на Верификационата комисија на Собранието на Република Македонија. Втора точка, верификација на мандатите на пратениците во Собранието на Република Македонија. Трета точка, избор на претседател, заменик на претседателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашања на изборите и именувањето на Собранието на Република Македонија. И четврта точка, избор на претседател на Собранието на Република Македонија. Предложениот дневен ред го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. По предложениот дневен ред за гласаа 73, воздржани нема никој, значи, против нема никој. Ги молам претседателот на досегашниот состав на Собранието на Република Македонија и претседателот и членовите на владата кои се избрани за пратеници во Собранието на Република Македонија да се произнесат по предлогот со кревање на рака. Кој е за предлогот, молам да крене рака. По предложениот дневен гласаа за 12, за, против нема, никој нема. Вкупно. По предложениот дневен ред вкупно гласаа 85 пратеника. Од нив гласаа 85. Од гласањето се воздржани? Нема воздржани, а и против нема, така. Констатирам дека е усвоен предложениот дневен ред. Пред да преминеме на расправа по точките од дневниот ред, ве потсетувам дека согласно член 80, став 2 и 3 од Деловникот на Собранието, пратениците се пријавуваат за збор во рок од една минута по отварањето на претресот. Листата на пратениците не може да се менува и дополнува во текот на претресот. Едновремено, ве известувам дека согласно член 85, став 3 од Деловникот на Собранието, пратеникот кој се пријавил за збор, а не е присутен во салата кога е повикан да говори, го губи правото на збор за претресот за кој се пријавил и не може повторно да се пријави за истиот претрес. Согласно член 86 од Деловникот на Собранието и член 12 од Деловникот за изменување и дополнување на Деловникот на Собранието, пратеник во текот на претресот може да говори само еднаш во траење од 10 минути. Одиме сега на прва точка, избор на претседател и членови на Верификационата комисија на Собранието на Република Македонија. Според член 12 од Деловникот на Собранието, Верификационата комисија се состои од претседател и четири членови, а ја избира Собранието по предлог на претседавачот. За претседател на Верификационата комисија го предлагам пратеникот Александар Николовски, а за членови на комисијата пратениците Владимир Ѓорчев, Реџаил Исмаили, Беким Фазлиу и Чедомир Сазовски. Отварам претрес по предлогот. Нема никој да се јава. Ги повикувам пратениците кои сакаат да говорат да се пријават за збор. Бидејќи никој не се јавува за збор, предлогот го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме за предлогот. За предлогот гласаа 73 пратеници, од гласањето се воздржани нема, против нема. Никој не се. Ги молам претседателот на досегашниот состав на Собранието на Република Македонија и претседателот и членовите на владата кои се избрани за пратеници во Собранието на Република Македонија да се произнесат по предлогот со кревање на рака. Кој е за предлогот? Да крене рака. Дали има некој против? Воздржани нема. Има. За предлогот гласаа 10 пратеници. Пардон, се извинуваме, за предлогот гласаа 12 пратеници. Воздржани немаме, против исто така нема. Вкупно гласаа 85. Вкупно гласаа 85 пратеници, од нив за гласаа 85, против немаше, воздржани немаше. Констатирам дека за претседател на верификационата комисија е избран пратеникот Александар Николовски, а за членови на комисијата се избрани пратениците Владимир Ѓорчев, Реџаил Исмаили, Беким Фазлиу и Чедомир Сазовски. Го молам претседателот на верификационата комисија веднаш да свика седница на која комисијата ќе го разгледа извештајот на Државната изборна комисија за спроведените предвремени избори за пратеници во Собранието на Република Македонија, одржани на 27 април 2014 година, и на Собранието ќе му поднесе извештај со предлог за верификација на мандатите на пратениците. Седницата на комисијата ќе се одржи во салата на Комисијата за уставни прашања. Ја прекинувам седницата на Собранието за да може верификационата комисија да одржи седница и да го подготви извештајот. Седницата ќе продолжи по 30-ина минути. Продолжуваме со работа. Втора точка ни е верификација на мандатите на пратениците во Собранието на Република Македонија. Извештајот на верификационата комисија ви е поделен. Отварам претрес по извештајот на верификационата комисија. Ги повикувам предлагачот и пратениците кои сакаат да говорат да се пријават за збор. Има збор претседателот на Верификационата комисија, пратеникот Александар Николовски. Повелете. Господине претседавач, почитувани колеги пратеници, би сакал на почеток да ви го честитам изборот и да посакам успешна работа. Верификационата комисија на Собранието ја одржа својата седница и ви го поделивме извештајот и врз основа на член 13 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, разгледувајќи го извештајот на Државната изборна комисија за спроведените парламентарни избори за пратеници во Собранието на Република Македонија одржани на 27 април 2014 година, Верификационата комисија на Собранието на Република Македонија утврди дека предвремените избори за пратеници во Собранието на Република Македонија се спроведени согласно решението за распишување на предвремени избори за пратеници на Собранието на Република Македонија под број 08-1437, низеено од 6 март 2014 година, донесено од претседателот на Собранието на Република Македонија и објавено во Службен весник, а врз основа на одредбите од Уставот на Република Македонија и Изборниот законик. Точка 2. Предвремените избори за пратеници на Собранието на Република Македонија одржани на 27 април 2014 година ги спроведува Државната изборна комисија, општинските изборни комисии и избирачките одбори. Точка 3. Согласно член 4 став 2 од Изборниот законик во Собранието на Република Македонија се избираат 123 пратеници, од кои што 120 пратеници се избираат според пропорционалниот модел, при што територијата на Република Македонија е поделена на шест изборни единици, утврдени со овој законик, и во Собранието на Република Македонија со верификација на нивниот мандат се сметаат за избрани, а исто така се избираат и тројца пратеници од три изборни единици, едната од Европа и од Африка, втората од Северна и од Јужна Америка и третата од Австралија и од Азија, утврдени со овој законик. Точка 4. Претседателот на верификационата комисија укажа дека Државната изборна комисија на 8 мај 2014 година до Собранието на Република Македонија достави известување под архивски број 10-2295/2 за неприфаќање на пратеничкиот мандат од страна на коалицијата Социјалдемократски сојуз, Нова демократска партија, Либерално демократска партија, Обединети за Македонија, Партија за движење на Турците на Македонија, Партија за целосна еманципација на Ромите, Српска странка во Македонија, Демократски сојуз на властите во Македонија и Санџашка лига. И известување под архивски број 10-2294/2 за неприфаќање на пратенички мандат од страна на избраниот пратеник од политичката партија Национална демократска природба. Исто така, во врска со претходните известувања на Државната изборна комисија до Собранието на Република Македонија на 10 март 2014 година, од страна на генералниот секретар на СДСМ е доставено известување под архивски број 03-605/1. Претседателот на верификационата комисија укажа дека согласно член 13 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, надлежност на верификационата комисија е врз основа на извештајот на Државната изборна комисија за избор на секој пратеник да поднесе писмен извештај со предлог за верификација на мандатот на секој пратеник одделно. Согласно член 14 став 2 од Деловникот на Собранието, ако верификационата комисија го оспори изборот на одреден пратеник, на Собранието му предлага да одложи верификацијата на неговиот мандат, што не е случај со овој извештај. Во случајов, согласно извештајот на Државната изборна комисија, неспорно е дека пратениците на коалицијата Социјалдемократски сојуз, Нова социјалдемократска партија, Либерално-демократската партија, Обединети за Македонија, Партија за движење на Турците во Македонија, Партија за целосна еманципација на Ромите, Српска странка во Македонија, Демократски сојуз на властите во Македонија и Санџашка лига, како и пратеникот на политичката партија Национална демократска природба, се избрани за пратеници во Собранието на Република Македонија на предвремените избори одржани на 27 април 2014 година. Исто така, согласно член 65 став 5 од Изборниот законик, за секоја кандидатура е потребна писмена согласност, односно изјава на кандидатот која што е неотповиклива. Во Уставот на Република Македонија, во Изборниот законик и во Деловникот на Собранието не е предвидена одредба избран пратеник да има право да даде изјава со која не прифаќа да му биде верификуван мандатот. Во Уставот и во Законот за пратениците е утврдено дека мандатот на пратениците го верификува Собранието и дека мандатот на пратеникот почнува да тече од конститутивната седница, односно од денот на верификација на мандатот, односно денес во случајов. Согласно член 18 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, со верификација на мандатот на пратеникот, пратеникот се стекнува со права и должности утврдени со Уставот, со законот и со Деловникот на Собранието на Република Македонија. Врз основа на сето ова кое што претходно го кажав и на резултатите на предвремените избори за пратеници во изборните единици, содржани во извештајот на Државната изборна комисија за спроведени предвремени парламентарни избори во Собранието на Република Македонија, одржани на 27 април 2014 година, верификационата комисија констатира дека за пратеници во Собранието на Република Македонија се избрани Рената Десковска, Софија Куновска, Стефан Богоев, Љубомир Јосифовски, Дуфе Куковски, Солза Грчева, Лидија Димова, Петре Шилегов, Љубиша Николич, Соња Мираковска, Љубица Буралиева, Благоја Стојановски, Маријанчо Николов, Ален Ѓорѓиев, Јагода Шавкаска, Горан Мисовски, Миле Андонов, Мира Стојчевска, Енес Ибрахими, Хари Локвенец, Панче Орцев, Роза Топузова Каревска, Бетијан Китев, Сашо Поцков, Милева Ѓорѓиева, Горан Сугарески, Маријан Даскаловски, Васко Ковачевски, Томислав Тунтев, Билјана Настеска, Горан Милевски, Јован Митревски, Јулијана Силјановска, Стојко Пауновски, Беким Фазлиу, Орхан Ибраими, Мендух Тачи, Ернал Фезулаху, Мерал Узеир Ферати, Имер Алиу, Газмент Алии, Ермира Мехмети, Рафис Алити, Зулфи Адили, Реџеј Исмаили, Шкодране Дарлишта, Мирван Џемаили, Артан Груби, Муса Џафери, Рамиз Мерко, Виолца Мехмети Нуредини, Али Ахмети, Хазби Лика, Шпреса Хадри, Талат Џафери, Џеват Адеми, Селвија Салиу, Ејуп Рустеми, Јамин Синани, Нора Алити, Никола Груевски, Лилјана Поповска, Елизабета Канчевска Милевска, Аспазија Софијанова, Диме Спасов, Љупчо Димовски, Фатмир Имеровски, Даниела Рангелова, Гордана Јанкуловска, Трајко Вељановски, Зоран Ѓорѓиевски, Иван Стоилковиќ, Амди Бајрам, Владанка Авировиќ, Весна Дамчевска Илиевска, Александар Стојковски, Авдија Пепиќ, Олга Неденовска, Никола Тодоров, Владимир Ѓорчев, Слаѓана Митовска, Илија Димовски, Никола Мицевски, Магдалена Манаскова, Емил Димитриев, Трајчо Димков, Благица Ласкова, Стојан Миланов, Иван Иванов, Сузана Секуловска, Маријанчо Колевски, Зоран Ставревски, Павле Трајанов, Ане Лашковска, Васил Пишев, Димитар Стевананџија, Силвана Бонева, Драган Цуклев, Ѓоко Камчев, Весна Пемова, Ромео Тренов, Славе Гошев, Нада Ципушева, Антонио Милошовски, Зоран Илиовски, Лилјана Затуровска, Сашо Василевски, Благоја Деспотовски, Лилјана Кузмановска, Нола Исмаиловска, Крсто Муковски, Александар Николовски, Момчило Аврамовски, Соња Талевска, Никола Поповски, Кенан Хасипи, Светлана Карапетрова, Сашо Акимовски, Павле Саздов, Ристо Манчев, Васко Наумовски, Руфи Османи и Чедомир Саздовски. Врз основа на извештајот на Државната изборна комисија за спроведените предвремени избори за пратеници во Собранието на Република Македонија, одржани на 27 април 2014 година, комисијата констатира дека нема основ за оспорување на верификација на мандатите на сите 123 пратеници. Врз основа на изнесеното, а согласно член 13 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, верификационата комисија му предлага на Собранието на Република Македонија да ги верификува мандатите за избрани пратеници во Собранието на Република Македонија. Благодарам и на честа и на довербата и посакувам многу успех на сите. Благодарам. Ви благодарам за исцрпното излагање. Бидејќи исцрпена листата на пријавени, бидејќи исцрпена листа на пријавени за збор, констатирам дека претресот е завршен, бидејќи никој не се јавува. Го ставам на гласање извештајот и предлогот на верификационата комисија. Ве повикувам да гласаме. За извештајот и предлогот на верификационата комисија гласаа 76, воздржани нема, против нема. Го молам претседателот на досегашниот состав на Собранието на Република Македонија и претседателот и членовите на владата кои се избрани за пратеници во Собранието на Република Македонија да се произнесат по предлогот со кревање на рака. Кој е за предлогот, молам да крене рака. 10. Воздржан? Воздржани? Нема. Против? Нема. 76, 11, 86. За извештајот и предлогот на Верификационата комисија гласаа 86 пратеници, од нив против, значи, нема и воздржани нема. Констатирам дека извештајот и предлогот на Верификационата комисија се усвоени и дека со тоа е извршена верификација на мандатите на 123 пратеници во Собранието на Република Македонија. Со оглед на тоа што на претседателот на Владата на Република Македонија и на одреден број на членови на владата денеска им е верифициран мандатот за пратеници, согласно член 8, став 1 од Изборниот законик, им престануваат функциите во Владата на Република Македонија. Заради обезбедување континуитет во работата на Владата на Република Македонија, според член 93, став 5 од Уставот на Република Македонија, владата останува на должност до изборот на нова влада на Република Македонија. На пратениците кои се носители на други функции кои според член 8 од Изборниот законик се неспојливи со функцијата пратеник, им престанува функцијата. Молам да се подели предлогот за состав на Комисијата за прашање на изборите и именувањето. Одиме со третава точка, избор на претседател, заменик на претседателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашање на изборите и именувањето на Собранието на Република Македонија. Согласно член 20 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, Собранието на конститутивната седница по предлог на најмалку 10 пратеници избира Комисија за прашање на изборите и именувањето. Група од 10 пратеници поднесе предлог за избор на претседател, заменик на претседателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашање на изборите и именувањата, во кој е обезбедена соодветна застапеност на пратениците од политичките партии застапени во Собранието. Предлогот за состав на Комисијата за прашањето на изборите и именувањата ви е поделен. Отварам претрес по предлогот за избор на претседател, заменик на претседателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашање на изборите и именувањето на Собранието на Република Македонија. Ги повикувам предлагачот и пратениците кои сакаат да говорат да се пријават за збор. Бидејќи никој не се јавил за збор, предлогот го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. За предлогот гласаа 76. Против нема, воздржани нема. Ги молам претседателот на досегашниот состав на Собранието на Република Македонија и претседателот и членовите на владата кои се избрани за пратеници во Собранието на Република Македонија да се произнесат по предлогот со кревање на рака. Кој е за предлогот? 12 гласаа за, против нема, воздржани нема. Вкупно гласаа 88 пратеници. И 88 се за, против нема, воздржани нема. Констатирам дека за претседател, заменик на претседателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашање на изборите и именувањата на Собранието на Република Македонија се избрани предложените кандидати. Според Деловникот на Собранието на Република Македонија, кандидат за претседател на Собранието предлага Комисијата за прашање на изборите и именувањата. Кандидат за претседател на Собранието може да предложат и најмалку 20 пратеници. Ист пратеник може да биде предлагач само на еден кандидат за претседател на Собранието. Го молам претседателот на Комисијата за прашање на изборите и именувањето да свика седница на која комисијата треба да утврди кандидат за претседател на Собранието на Република Македонија. Седницата на комисијата ќе се одржи во салата на Комисијата за уставни прашања. Ја прекинувам седницата за да може Комисијата за прашање на изборите и именувањата да одржи седница и да му предложи на Собранието кандидат за претседател на Собранието на Република Македонија. Седницата ќе продолжи на знак на звоното, на звонење. Почитувани, продолжуваме со работа. Минуваме на четврта точка од дневниот ред, избор на претседател на Собранието на Република Македонија. Предлог на Комисијата за прашање на изборите и именување за кандидат за претседател на Собранието на Република Македонија ви е поделен. Отварам претрес по предлогот за избор на претседател на Собранието. Ги повикувам предлагачот и пратениците кои сакаат да говорат да се пријават за збор. Предлогот за избор на претседател на Собранието на Република Македонија ќе го образложи претседателот на Комисијата за прашање на изборите и именувањето, Има збор претседателот на комисијата, пратеникот Зоран Илиовски. Повелете. Почитувани присутни, врз основа на член 22, став 1 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, Комисијата за прашања на изборите и именувањата на Собранието на Република Македонија поднесува предлог на кандидат за претседател на Собранието на Република Македонија. За претседател на Собранието на Република Македонија, Комисијата го предлага Трајко Вељановски, пратеник во Собранието на Република Македонија. Пратеникот Трајко Вељановски, роден на 2 ноември 1962 година во Скопје, дипломирал на Правниот факултет правосудна насока при Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје во 1987 година. Правосудниот испит го положил 1988 година. Пратеникот Трајко Вељановски има богато искуство во работењето на Собранието на Република Македонија. Имено, Вељановски во мандатниот период на Собранието на Република Македонија 2008-2011 и во мандатниот период 2011-2014 беше претседател на Собранието на Република Македонија. Во мандатниот период на Собранието на Република Македонија 2006-2008 година, Вељановски беше пратеник во Собранието, претседател на Комисијата за прашања на изборите и именувањата и член и заменик член на повеќе работни тела на Собранието. Господинот Вељановски има богато политичко искуство и пред да биде избран за пратеник и претседател на Собранието. Бил заменик министер во Министерството за правда, при што учествувал во изготвувањето на голем број предлози на закони, учествувал во работата на собраниски седници и во преговарање за склучување на меѓудржавни договори, учествувал на семинари, конференции и други активности. Од 2001 година работел во Влада на Република Македонија како државен советник, а во периодот од 1999 година до јуни 2001 година бил потсекретар во Министерството за правда на Република Македонија, односно државен секретар, и притоа учествувал во изготвување на закони, законски проекти, учество на семинари, конференции, како и други работи од надлежност на Министерството на правда. Во 1998 година бил заменик член на Државната изборна комисија, а во 1999 година е избран за член на оваа комисија. Во 2001 година бил член на Управниот одбор на Центарот за европски интеграции, а во 2002 и 2003 година бил член на Комисијата за претставки и предлози на претседателот на Република Македонија. Во политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, чиј член е од 1993 година, остварувал голем број на значајни активности, и тоа како специјален советник за правни работи на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, а членувал и повеќе комисии на партијата, како што се Комисијата за правни работи, каде што бил и претседател, Комисијата за политички систем, Комисијата за правни работи при ВМРО-ДПМНЕ, а исто така бил и претседател на Форумот за правни, политички прашања и судски систем. Тргнувајќи од изнесеното, Комисијата оцени дека пратеникот Трајко Вељановски успешно ќе извршува функцијата претседател на Собранието на Република Македонија. Комисијата за прашања на изборите и именувањата едногласно од сите присутни членови на седницата го утврди предлогот Трајко Вељановски, пратеник во Собранието на Република Македонија, да биде избран за претседател на Собранието на Република Македонија. Благодарам. Ви благодарам. Бидејќи е исцрпена листата на пријавени за збор, констатирам дека претресот е завршен. Согласно член 67, став 1 од Уставот на Република Македонија и член 26, став 1 од Деловникот, Собранието од редот на пратениците избира претседател на Собранието со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници во Собранието. Преминуваме на гласање. Предлогот пратеникот Трајко Вељановски да биде избран за претседател на Собранието на Република Македонија го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Вкупно гласаа 75, за 75, воздржани нема, против нема. Ги молам претседателот на досегашниот состав на Собранието на Република Македонија и претседателот и членовите на владата кои се избрани за пратеници во Собранието на Република Македонија да се произнесат по предлогот со кревање на рака. Кој е за предлогот, молам да крене рака. 12 за, против нема, воздржани нема. Вкупно гласа 87 пратеници, од нив за предлогот пратеникот Трајко Вељановски да биде избран за претседател на Собранието на Република Македонија гласа 87 пратеници, воздржани нема, против нема. Констатирам дека пратеникот Трајко Вељановски е избран за претседател на Собранието на Република Македонија. Дами и господа пратеници, почитувани гости, дозволете ми во ваше и мое име на пратеникот Трајко Вељановски да му го честитам изборот за претседател на Собранието на Република Македонија и да му посакам успех во работата. Го молам претседателот на Собранието да даде свечена изјава. Ве молам да станеме. Го молам претседателот на Собранието да го повторува по мене текстот на свечената изјава. Изјавувам дека функцијата претседател на Собранието на Република Македонија Изјавувам дека функцијата претседател на Собранието на Република Македонија ќе ја вршам совесно и одговорно ќе ја вршам совесно и одговорно и ќе го почитувам Уставот и законите на Република Македонија. и ќе го почитувам Уставот и законите на Република Македонија. Можеме да седнеме. Го молам претседателот на Собранието да ја потпише свечената изјава. Го молам претседателот на Собранието да си го зазеде своето место. Почитувани колеги, најнапред да ви честитам за избора за пратеници во Собранието на Република Македонија и дозволете ми кратко да се обратам. Почитувани колеги пратеници, почитувани претставници на средствата за јавно информирање, почитувани претставници на дипломатско и на конзуларните претставништва, дами и господа, сосема искрено ја изразувам мојата благодарност за доверената обврска по трет пат да бидам претседател на Собранието на Република Македонија. За мене е ова потврда за досегашниот труд, но и обврска дека довербата подлежи на секојдневна проверка. Свесен сум за тоа и ветувам дека ќе го водам собранието најдобро што можам и умеам во функција на развојот и напредокот на Македонија. Почитувани пријатели, Република Македонија поминувала низ безброј предизвици кои битно ја определувале нејзината иднина и развиток. Како општество имаме такво државотворно минато во кое сме давале неброени жртви за да го обезбедиме нашиот заеднички напредок. Меѓутоа, историски, тој потрошен труд, време, пот и напор секогаш се исплатиле, бидејќи целта е така голема и благородна, како што е голема и благородна нашата татковина Република Македонија. За Македонија нема ниту еден врв што е недостижен. За Македонија нема ниту една препрека што е непремостива. За Македонија не постои ниту еден пат што не може да се изоди. За Македонија нема ниту една излеана пот што е залудна. Таа, нашата татковина, ја определува смислата на сите наши потези и им дава историска вредност на истите. Така и денес, така било и така ќе биде. Ние сме минливи и менливи, а вечна е само Македонија. Затоа треба добро да запомниме дека она што денес го правиме, утре ќе подлежи на судот на историјата. Како личности што ја преземаме одговорноста за нашите граѓани, имаме одговорност да повлекуваме мудри потези и да носиме исправни одлуки. Јас сум убеден дека оваа генерација политички личности во најголема можна мера носат исправни одлуки, што е препознаено и поддржано во огромна мерка од страна на народот на Македонија. Така беше и на последните избори, на кои победи досегашниот концепт и визии за развој на државата. Почитувани пријатели, денес сме собрани во храмот на македонската демократија за да ја верифицираме волјата на граѓаните, која беше јасно манифестирана во фер и во демократска атмосфера на минатите парламентарни избори. Денес ние, претставници на различните партии, согласно правилата на нашиот поредок, продолжуваме да работиме и да создаваме нови дела. Денес уште еднаш треба да се потсетиме дека Македонија е името кое треба да не обедини. Наспроти сите наши разлики, во оваа просторија, дел од оваа грандиозна зграда, и фактички покажуваме дека сме упатени на меѓусебна соработка и на разбирање. Демократијата единствено и само така се сведува на изборот на народот кој е пресликан во парламентот. Изразувам задоволство што денес на оваа конститутивна седница повеќе од две третини од народните избраници ја манифестираа својата почит кон граѓаните што ги гласале и со тоа што се тука на своите работни места. Меѓутоа, сакам да ја споделам и мојата длабока разочараност што пратениците од една коалиција, незадоволни од народната поддршка, одлучија да не извршуваат доверената одговорна задача. Оттаму од ова место, како прв меѓу еднаквите, повикувам на државно единство. Повикувам сите да бидеме свесни за својата историска одговорност и да не дозволат личните суети да ја надминат почитта кон Македонија. Ги повикувам нашите колеги од опозицијата да дејствуваат во рамките на Уставот и на законите, да дојдат тука во парламентот за да работиме. Демократијата не познава друг начин на работа, освен аргументирана дебата и меѓусебно уважување. Почитувани дами и господа, во изминатите мои два мандата како претседател на Македонскиот законодавен дом, заедно со сите пратеници, верувам дека дадовме значаен влог во унапредувањето на нештата. Изразувам искрено задоволство што најсериозниот проект започнат во мојот прв мандат ќе се реализира во полн обем во овој мандат. Ќе заврши реализацијата на еден историски проект. После повеќе од половина век создаваме услови со кои Македонија добива репрезентативен, но и целосно функционален објект на Македонското собрание. Токму таков како што имаат другите развиени држави и како што и прилега на нашата татковина. Пратениците, новинарите, службата, меѓународните гости и граѓаните во полн обем ќе можат да го почувствуваат духот во оваа зграда, символ на претставничката демократија. Освен тоа, во политичка смисла, како претседател на Македонското собрание, изразувам задоволство што заедно со останатите колеги пратеници во минатите два мандата целосно ја имплементираме информациската технологија во работата и во одлучувањето. Постојано ги унапредуваме условите за слободно делување на македонските новинари и медиумските куќи. Согласно моите овластувања, како претседател остварив многобројни билатерални средби со мои колеги од парламентите на други држави, со кои постојано ги афирмирав нашите залагања за членство во Европската Унија и во НАТО. Во оваа смисла исто така, имав чест да бидам домаќин на други мои колеги, претседатели на парламенти на пријателски држави, со кои исто така го афирмирав македонскиот модел на демократија и напредок. Изразувам задоволство и од соработката со дипломатските претставништва во нашата држава, како и со невладините организации, со кои успеваме да реализираме многу значајни проекти. Конечно, не помалку време посветиме и на граѓаните, кои не бираат и заради кои сме тука, а кои заради низа проекти имаа можност уште поблиску да ја живеат и да ја практикуваат претставничката демократија. Во крајна линија, мораме да бидеме искрени дека природата на животот некогаш не доведуваше и во ситуации кои значеа два чекори напред, а еден чекор назад. Но уверен сум дека секогаш беше постапувано на начин кој значи дека единствено граѓаните и државата ни се пред сѐ. Драги пријатели, во периодот пред нас знам дека ќе се соочуваме со нови предизвици. Знам дека нема да биде сѐ лесно, ниту едноставно. Искуството што го имам, но и искушенијата пред кои е исправена Македонија, упатуваат на овој заклучок. Меѓутоа, знам дека пократок пат не постои. Кратки решенија не се возможни. Мораме да работиме уште повеќе и уште подобро. Јас можам да ветам дека Собранието ќе продолжи да ја надградува македонската демократија со уште пожестоко темпо. Нема запирање ниту одмор. Ви ветувам безброј седници, мноштво на закони и други одлуки. Ви ветувам долги дебати и силна динамика. Интеграцијата во Европската Унија и вкупните државни реформи се наша голема цел. Тие продолжуваат да определуваат и нашата агенда и нашето темпо на работа. Мораме да ги завршиме што побрзо и што подобро преостанатите задачи на патот до подобриот живот. Мораме да продолжиме да работиме за да добиеме нови, уште подобри извештаи за нашиот напредок од страна на Европската комисија. Мораме да ја реформираме армијата, одбраната и останатите сегменти за да ги надградуваме НАТО стандардите. Мораме да имаме високо чувство на патриотизам и државотворна одговорност во решавањето на сложените меѓународни предизвици, како што е спорот со името. Конечно, мораме со личен пример да покажеме дека нашите политички, етнички или верски специфики се предност која не прави побогати, а не слабост која треба да се надмине. Да внимаваме на секој изречен збор. Да бидеме свесни дека треба да му дадеме добар демократски пример на народот што не избра. Да дебатираме и да предлагаме добри дела. Да оставаме позитивни нешта зад нас и гордо да чекориме напред. Да ја оправдаме тезата дека има разлика и истата да ја направиме уште поочигледна. Да ги имаме секогаш пред себе граѓаните и нивната иднина. Да продолжиме да бидеме уште поодговорни и посветени, бидејќи само така ќе можеме да покажеме дека Македонија се сака со дела. Почитувани дами и господа, честа да се биде претседател на Македонското собрание е навистина голема. По трет пат стојам пред вас со целото искуство и знаење што го имам. По трет пат се обврзувам дека останувам да бидам чувар над вредностите на парламентаризмот, демократијата, правдата и дијалогот. По трет пат обзнанувам дека сум претседател на сите, независно од политичката, етничката или верската припадност. Ветувам дека со уште поголема сила продолжуваме да ги освојуваме новите врвови на македонскиот демократски напредок. Со уште поголема енергија продолжуваме да ги совладуваме новите предизвици. Со уште поголема енергија застануваме во првите редови во демократската битка за имплементирање на европските и на евроатлантските вредности. Заблагодарувајќи ви се уште еднаш за вашата поддршка, искрено ве поздравувам. Посакувам Бог на сите да ни даде мудрост и сила да ги носиме најисправните одлуки. Да бидеме достојни на доверената задача од народот и да ја чуваме и сакаме Македонија. Нека е вечна македонската демократија, да живее Македонија. Ви благодарам. Бидејќи дневниот ред е исцрпен, констатирам дека конститутивната седница на Собранието на Република Македонија е завршена. Ви благодарам многу.